Ајде, добар ден, драги наши пријатели, добре ни дојдовте во уште едно издание на Вкусот на традицијата со рецептот на денот кој што е само специјално за вас. Сега знаете што ми дотекна денеска? Прво да ве поздравам од комплексот, тоест етно ресторанот Златно буре Пучково. Да се заблагодарам на нашата екипа на Вкусот на традицијата, кој што секогаш е со нас и секогаш, значи, позади камерите, верно не пратат во сите наши дејствија. Што се досетив за денешната емисија? Еве што ми се случи вчера. Значи, јас се враќам од работа, а знаете дека ние сме социјални битија, сакаме да другаруваме, сакаме со пријателките, со другарките, лав муабет, така нешто да не опушти, да бидеме слободни и не секогаш да бидеме во некоја кафеана, ресторан и така натаму, затоа што, како велат, домашниот амбиент си е домашен амбиент. А башка, значи да кажеме, да внимаваме и на семејниот буџет, така? Секој излегување секој ден во ресторан, тоа го скусува вака, како со сатарче буџетот наш. И сега ми се најавуваат моите пријателки дека ќе ми дојдат дома. Што се досетувам? Значи, јас што туку вратена од работа и се размислам прво шо пијат, бело винце, црвено винце, пивце него од нив и така натаму. И си викам, аха, денеска ќе правам крекери. Значи, топли ќе ги извадам, крцкави, ќе си пуштиме некој филм или ќе си пуштиме музика, ќе си пиеме по една чашка некое винце и ќе си уживаме во вкусот на крекерите. И со лав муабет, толкава тепсија нели излегуваат, дупла доза ќе направам, сите ќе бидеме задоволни, срекни. И може со ова да си направим некој сос, од некоја павлака, или да кажеме од некој кремче или како и да е, кисело краставиче, значи со жива туршија, со се што сакате. За да ги направите овие домашни крекери, вас ќе ви биде потребно 150 грама путер на собна температура, 200 грама кашкавал, кој што е крави, мек, за пица, ако го користите, или оној готовиот рендан што се продава, што ги има во сите маркети. Околу 50 до 70 грама кравјо сирење, дробено, а него сакам да го ставам во оригиналната рецепта не, но јас го ставам, знаете зашто, еднашка проба, па толку беа уште поубави, што да ви кажувам. Така ми го осоли крекерот, баш убаво го осоли крекерот и беше за мерак, 100 пати поубаво. Малку сол, малку прашак за печиво, малку буковец, сакате блак, сакате луд. Една супена лажица афионско семе. Сусам ќе ни треба 1 до 2 лажици во тестото и 1 лажица за наросување за одозгора, малку орегано, малку бибер. Знаете, оние што се канчиња од 200 мл, што се кисела павлака, половина од таа. Ето, половина од таа ќе ни треба за во тестото. Едно јајце поделена жолчката и белката. Жолчката оди во тестото овде, а белката од озгора. Значи сусам исто така за одозгора за наросување и 230 до 250 грама брашно и имајте малку брашно за размесување на кората и секако масло за тепсијата во која што ќе ги печам крекерите. Кога ќе почнете со ова, значи не треба ништо вака да приготвувате, него отвориш тоа горното од како велат од кујната и тука ви е буковецот, тука е солта, тука е биберот, ставиш малку, вратиш назад, ставиш малку, вратиш назад и крекерите се готови. Ова земјена тава ќе ми треба за да почнам да месам. Најпрви ќе го ставам путерот. Или ако немате путер, ставете свинска маст. Слободно свинска маст. Или маргарин ставете. Ставете го тука сирењето
Така, кашкавалот. На сите ни се наоѓа по некое парче зафрлено кашкавал во ладилникот. Значи нема теорија да немаме такво нешто. А понатаму ќе ставам павлаката. Ако немате павлак, имате јогурт, ставете јогурт, со тоа што ќе треба да додадете уште малку брашно. И чиста работа, нема никаков проблем. Така. Сега ќе ставам шолчка. Така. Ќе ставам 1 прстов сол. Така. Ќе ставам бибер. Исто така, 1 прстоват. Да го забиберам крекерот. Ќе му ставам 1 прстоват буковец. Така. Прашокот за печиво. Афионското семе. 1 супена лажица. Така. Малку оригано. Така, додека преку шанкот си ги гледав пријателките, тие прават муабет, да, нема проблем. И си биднаа крекерите. Никој не осети ни кога ги направив ни ништо. Значи ставам сега сусам во тестото. Еве 2 супени лажици. И сега прво вака ќе ги измешам сите состојки, а потоа ќе почнам со раката да месам. Затоа што од топлината нели на мојата рака ќе се формира тестото, ќе се стопи путерот, ќе го додадам браш. Како мириса теко ќе се запече исто така горе сусамот. Нешто прекрасно. Ете така, и една охладија ќе ви треба и плехот шпорет. Сега го додавам постепено брашното. Ова е 230 грама брашно, а затоа ви велам дека треба да имате барем уште едно 50 на грама од појке, за да можете да го размесите. И јас ќе почнам тука со раката да месам. Прво вака. И сега почнува. Тоа самото ќе ми каже што треба да додадам. Нема крекер без вака рачно месење. Убаво да ги поврзете сите состојки. Еве сега почнувам да месам со рака. Значи најпрви да го стопам, да го почувствувам путерот дека го споив со сите потребни состојки. Тестото треба да биде тврдо, затоа што ние треба да вадиме крекери, така? Ете така. Полека. И си имам едно калапче, тоа си земав една чаша. А што може и со чашата да вадите крупчиња, а можете и со нож да формирате кората и едноставно да си направите, сакате правоаголници, коцки, баклави, што сакате. Сега веќе ќе го префрлам на работната маса, затоа што ќе ми биде многу полесно за месење. Ќе наросам брашно и префрлам. Сите состојки тука на работната маса. Така.
И сега убаво ќе ги соединам сите во едно тврдо тесто, што потоа со оклагијата од прилика 1 прст дебело и ќе си вадам фигури какви сакам. Ако им си имате модли, вадете си та звезда, та срце, та. Јас да ви кажам, кога ги правев дома, немав ништо. Значи, не може прво да ги најдам модлите, ги барав низ цела кујна и не знам каде сум ги оставила. Но затоа мојата внука Јана какви колачиња прави, има секакви видови на модли и се изнаучи, се знае да прави. А јас ги барав моите модли, ги немаше. И така да со ноже, со силиконско едно ноже, и убаво си извадив коцки. Ете, супер, веќе се спојуваат сите состојки. Така. Ајде и ова да го земам. Потоа пак ќе наросам брашно. Да, уште малку брашно. Ајде така. И веќе е готова. Да. Еве вака кога нема да се двојат, веќе кога се соединија, значи тестото е готово. Од едната, од другата страна. А плехот, тавчето за печење е подготвено. Ете. Супер, еве како изгледа. Значи сега уште малку наросувам со брашно. Си го ставам плехот тука. Најнапред ќе го намастам со масло. Иако на него нема да му треба многу, заради тоа што има путер во крекерите. Така. Ете така. Значи, 1 прст дебело. Треба да биде кората 1 прст дебела. Да. Ете така. Одма со чашката си вадам кругови. Така. И си ги редам во малку ќе оставам место помеѓу нив, за да може тие малку и ќе нараснат во текот на печењето. Така. Сако ви е мала тавата, значи ќе мора уште 1 плех да пуштите, 2 плеха. Како се вкусни овие. Овдека ќе ми излезат 2 плехчиња, пошто овие се помали што ги имам јас. Ете така. Сега овие ќе ги премачкам малку со белката. Белката од јајцето. Ете така. И ќе им ставам малку суса. Малку ќе изматам. Колку да се залепи сусамот. Така. Сусамот, малку, може малку и оригано да му ставам. Ете така, па баш да бидат онака ароматични. Така, му ставам сусам. Ете така, веќе првата тепсија ми е готова. Сега што правам? Продолжувам на ист начин со следното. Значи, ќе ми треба уште 1 тепсија, ги вадам истите и ќе го доизмесам тестото. Значи, ова што е останато од крупчињата, но еве ги да ги видите.
така по-старски најдобро со чашка. Ја памтам кога беа славите кај нас дома и мајка ми правеше, покрај тоа што правеше баклава со вишни, баклава со мак, со афионско семе, нели? Правеше и гураби. Ти ги направи 3-4 дена однапред или вакви некои соленки, грицки, значи кога ќе ги направи, тие колку повеќе стојат, толку се подобри. Ама ги правеше со свинска маста, ако славата, нели, тоа го дозволува, ако не се пости. И кога ќе ги направевме, така па и ние понекогаш и помагавме, и токму ова, со чашката, едно по едно ќе си ги извадеше сите, дали колачиња, дали солени нешта, за мерак. Многу едноставно. Така. Еве, драги гледачи, значи, продолжувам јас со крекерите. Вие останете со нас, кога ќе ги испечам, првата тура кога ќе испечам, ние ќе ја пробаме. И да ви кажам, се печат на 180 степени околу 30 на минути. Не се пушта, значи, прво да кажеме на појако, на 200 или не, 180. 180 проверена работа. И откако ќе се испечат, можете доколку сакате да фрлите, значи, малку сол од озгора, додека се така топли, но морска сол. Да. Еве, ми останат уште неколку, значи, да ги направам. Така, едно по едно, значи, што е поентата? Додека не се потроши тестото. Кога ќе се потроши тестото, одиме на печење. Пошто ова брзо оди, една тура се пече, јадете, и додека другава тура се испече, многу брзо ќе биде, ама едните ќе ги зедете и другите се готови. Ете така. Како добро мириса од сите зачини што ги ставивме. Прекрасно нешто. Ете така. Ова последното што ќе остане, ако случајно не може да се доизработи, можете и чисто вака да си го ставите. Така. Нека си биде рачно направен. И овие ги премачкувам со малку белка и масло и ставам малку сусамче од озгора и тоа е тоа. И забавата може да почне. Ето, колку време требаше, значи, да се направат 10 минути и додека ја пиете првата пијачка, што би се рекло, се е готово. Ете така. Одлично. Ставам малку сусамче. Ете така. Или ќе ставам сусам кога ќе ги ставам во тепсијата. Одам да ги печам во кујната, а вие останете со нас. Драги сакани мои, еве ни ги нашите домашни крекери. Имаме, нели, многу рецепти, но овој рецепт ми е омилен и проверен. А некако ме потсетува на уживање со моите другарки. Сега во емисијата можеби ми не достигаат моите другарки, но не сум осамена затоа што ви имам сите вас, кај да сте по светот, сите наши македонци. Драги мои, направете ги и уживајте, ќе се уверите во тоа што зборам. Леле, топлички, убаво. Не можам да ви опишам колку е ова убаво и вкусно. Од озгора е крцкаво,
внатре меко затоа што е уште топло. За еден час кога ќе се изладат, ептен кога ќе се изладат, значи вие ќе добиете крекер кој што наликува на соленка. Можете со кисело млеко, со сос, како што ви кажав, може со салца. Вистинско уживање. Направете го. И нека ужива целото семејство и целото друштво во вкусот на овие крекери. Ве поздравувам до следната емисија Вкусот на традицијата и знаете како велат. А прави и работи тоа што го мислиш. Зборувај тоа што го мислиш, тоа што го сакаш. Тие луѓе што те сакаат, никогаш нема да се оддалечат од тебе. Кога си вистински, кога си оригинален, кога си прав. Без маски, без лажење. Довидување до следната емисија.